Нова донација во Штип од шведската организација Hand till Hand. Овој пат хуманитарната помош се состои во храна, наменета за учениците од Средното државно училиште Искра. Овозможивме 92.000 денари во храна за подобрување на квалитетот на оброкот на учениците од Средното училиште Искра. Оваа традиција ќе продолжи и во наредната година, тогаш за таа година се одвоени повеќе средства и ќе го овозможиме дел од вкупниот оброк на овие ученици за целата учебна година. Во моментов во училиштето учат и престојуваат 60 деца од целиот регион. За сите нив, институцијата обезбедува повеќе оброци во текот на денот. Ние како училиште на годишно ниво организираме и спроведуваме постапка на јавна набавка на храна во 10 дела, кај што се опфатени буквално сите делови од исхрана комплетна на учениците. Меѓутоа, оваа донација ќе помогне во делот на, како да кажам, еве, дополнување на кондиторските производи. Оваа организација во Штип досега донирала многу пати, а од денес со општината има и официјална соработка. Потпишавме меморандум за соработка помеѓу општина Штип и невладината организација Hand till Hand од Шведска, каде што ова ни е веќе трета донација. Првата донација беше во клиничкиот центар во Штип и уште една донација. Денеска пристапуваме кон третата нивна донација, каде што сакам да изразам благодарност како градоначалник на општина Штип, што денеска тие донираат храна и прехрамбени продукти за подобрување на оброкот во ова училиште. Најголемиот број од донациите досега се медицинска опрема и инвентар за Штипската клиничка болница. Истите се во вредност од над 1 милион евра. Во моментов организацијата Hand till Hand планира и договара донации за болниците во Кочани и Македонска Каменица.